Почитувани гледачи, добар ден. Не случајно во денешната емисија го имам ова сукало во моите раце, затоа што специјалитетот на денот ќе бидат едни традиционални слатки, токму од овој крај, од општината Новаци, што се викаат слатки на сукало. А господјата Роза Соклевска ќе ви раскаже приказна од каде потекнуваат, што е поврзано со нив, која традиција и што е значајно за нив. Овие слатки се прават од порано за славата на Свети Атанас. Тоа е слава на општината. Да, на Свети Атанас, на селото. На селото Новаци. На селото Новаци. Добре. Се спремат ручеци, после ручеков се дават како десерт блага. Не маткани со филови, ова е потурено со шеќер. Со шербет. Со шербет, значи со шербет. Попарени колачиња. Да. Тоа значи дека секој дом во селото Новаци за Свети Атанаси треба да има, треба да имаат вакви колачиња. Да. Значи цветови, цветови. На сукало. На сукало. Ајде, квасецот за машала, за Илија отиде. Стигна. Ајде да видиме што се е потребно за овие колачиња за да овие се направат. Колачи, прво нас ни треба квасец. Малку добре, ставете го квасецот тука, да не ни тече уште натам. Колку квасец ни е потребно? Еден квасец. Пресен. Значи, една коцка од 40 грама. Да. Свеж квасец. Потпатен со малку водичка. Дали има шекер? И шекер. Меѓу прстите. Меѓу прсти. Сол. Малце сол ќе му кајме кој ќе понатаму, што друго е потребно? Масло. Колку? 100 до 150 грама. Милилитри. Милилитри. Понатаму? 800 грама брашно. Добра. И 5 јајца. Лимон? Лимоно се употребува во шербето, од кога ќе ги испечиме. Во шербето кило вода, кило шеќер. И лимоно го сечиме на тркалци. На тркалци или на коцкички? И го потурваме. А кажи ми ова што е? Солца меѓу, малце меѓу шеќеро, што го зафаќавме квасец. Така. А на крајот гледам? На крајот може, од кога ќе се испечат, се додава боровница, некој овош за декорација да биде подобро. За декорацијата. Добро. Повелете сега да не ги направите овие слатки на сукало. Многу ме интересира да. Што значи тоа на сукало. Верувам и вас, ама сега ќе видите. Се ги биеме јајцата. Да се изматат со зафатениот квасец. Значи, на Свети Атанаси, вакви, колачиња, цветови на сукало во секој дом. Убава традиција. Го додаваме брашното. И месиме средно тврдо тесто да, или меко, да. Како средно, треба? Средно, средно треба средно. Да биде тестото. И најчесто ме прашуваат, ми поставуваат прашања на Facebook, на имейл. Што значи тоа средно тесто? Можете ли вие да одговорите? Да не лепи. Па може и тврдо тесто да не лепи? Убаво да е изработено. Убаво да е изработено, да не лепи. Да биде пуфкасто. Да. Да. Една гостинка ми рече да биде пуфкасто. И сега требаше да објасниме што е тоа пуфкасто тесто. А, дали треба да наликува ова на бисквитното тесто? Пошто само со јајца ова да, се мисли. Да, затоа што гледам дека нема, да, нема вода, нема масло, додавате внатре? Не. Не? Значи, точно, бисквитното тесто е тако. Така или оние, да кажеме, конзистенцијата на тестото, како што е и ванилици кога правиме? Потврдо мора. Бара посилно месење. Тесто се дели на 5 дела. Може да го пипнам тестото? А сепак е ова тврдо тесто, не ли? Треба уште месење. Уште месење треба, но сепак е потврдо тесто. Бара многу месење? Да.
Како ќе познаеме дека тестото е готово? Еве сега не се лепи, меѓутоа не е готово. Уште сака работа. А како ќе го познаеме тоа? Убо ќе биде масно. Дали кога ќе го пресечеме треба да имаме урчиња внатре да се позасече малку со ножот? Не. Не? Само тут кој ќе порасти, кој ќе скисни. Вие имате огромно искуство. И вас не ви треба да гледате колку минути месите, како и што, затоа што имате кој знае колку пати направено вакви колачиња. Така, за младите домакинки ние сакаме да дадеме, да дадеме сугестија колку време се меси, како да препознаат. Брзо одат овие. Сега век направите, век на тестото, така? И го делите на пет дела. На пет дела. Секој го месите во кравајче. Откога поделивме на пет дела. На пет дела, секој дел го премачкуваме со масло. И одозгора. И одозгора. И потоа ги оставаме до одморат. Zori.
ке пребола, ама чудна жена не можа. Душа ми ја гали да забере, друга и само со вас бојем остана. Песните до зори што ги певме стана меле за наши срца ранети. Одмори си отиде кај мајка му, како што вела. Си се одмори. Си се одмори, сега да видиме што следува. Сега почнуваме со преработката. Земаме брашно, се наросува. Да. И земаме от... го сучиме. Колку треба да биде дебела кората? Колку што може. Потенка колку што може. Масло го... Да, ќе го намастиме и ќе го завиткаме сетне. Ќе го поделиме на 4-5 дела. Малце, малце. Масло? Да. Еви, овде имате масло. Значи се намастува целата да, кора? Да, ќе се витка на сукалото, за да не залепи. Сукалото го земаме. И започнуваме со виткањето. Е, сега, полека да видиме што ќе направите. Значи, го вадите сукалото. Како? И се сечат на... Колку големи барчиња? 5 сантими? Да. Како ролат. Како ролат. И сега ги отвараме како цветови. Со двата прсти. Со двата прста внатре да, во средишниот дел. Да. Проширувате и што да. Правите и сега? И сега го привиткуваме вака, отвараме цвет. Не
Значи едно по едно. Да. Еве јас ќе пробам. Едната рака пробам. Палецот доскоро. Двата палци да ми се. Да. Соединат. Правам простор. Да. Малку го проширувате средишниот дел. И сега го подвиткуваме. Така? Не, ќе држите од оздола. Од оздола ќе држам. Не, не, не. Вака, еве го. Добро е? Добро. Да. Не. Ова мора да се држи од оздола. Да. Оти ќе ви се изместе вака. И се отвара ова сега. Е, убаво. Еве го. Супер е. Еве го. Еве. И така едно по едно. Има да ги наврткаме, да ги отвориме, да ја наполниме тепсијата. И од оздола држам, превиткувам на половина. Како ружички се. Светови ружички. Да. Дајте го. Плехчето, да го намастам плехчето. Со масленце. Со масленце. Треба да покиснат пред печење. Колку време треба да киснат пред печење? 15-20 минути. 15-20 минути, место треба да се остави, да, така? Да, на растојање. На растојање. Од кога ќе се испечат, се попаруваат? Само момент, значи кога ќе ја наполниме тепсијата, ги оставаме известно време. Да покиснат уште еднаш, малку. Колку минути треба да покиснат? 15 минути. Потоа ги печеме во загрејана ревна на колку? На 250 степени. Колку време? 20-25 минути може. Од 20 до 25 да. Минути, а предходно шербето треба да ви биде сварен. 1 литар вода, 1 килограм шекер. Колку време треба да врие шербетот? 5 минути. 5 минути и го ставаме лимонот внатре. Да. Е сега, шербетот треба да биде ладен, а ружиците ги вадиме врели и ги ставаме во шербетот. Од кога ќе ги извадиме, му додаваме декорацијата за... Декорацијата. Да. Значи, постапката ја повторуваме со сите кравајчиња подеднакво исто, додека не се наполни плехот. Да. Драги мои, убавите рози на сукало од розе. Значи, си го одбра рецептот према името. Па гледајте што убави излегоа, што убави излегоа. Прво на тебе, дека ти ги правеше. Како злато, злато се. Ајде, насите по една роза. Ле, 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 убави, убави ми. Ајде и вие. Повелете? Да, оти овие се парени. Ајде, и за мене. Ајде да ги пробаме сега. Како убаво разлиста, нели? Да се погодат. Лела. Благодарам.
шекер бар. Леле, колко се убави. Предизвик ми се, предизвик ми се. Да? А, рози от утре редко чекат кај тебе за да им правиш вакви рози. Драги мои, направете ги ви овие рози на сукало. И секако, со ова сладко, сладко друштво, сладка убава музика, убава песна од овој крај, од Мариовскиот крај, групата Венус. На здравје! На здравје! Ајде, да здравиш!